Во природата на човекот е да го посакува тоа што му недостасува и тоа што најмногу му е потребно. Пред истекот на старата 2013 и доаѓањето на 2014 година, некој посакува среќно семејство, друг успешна работа, трет нова љубов и така натаму. На жителите во селото Чифлик најголемата желба за 2014 година им е изградба на канализациона мрежа која ќе ги спаси од фекалиите и септичките јами. Желбата ми е да имаме канализација и водовод. Стварно, мизерија е, мизерија, ете. Синоќ имав гости, човече, замисли да немаш канализација. Да бе, тоа ме пропаѓам у земја. Тоа ми е најголемата желба. Токму Никола верува дека новата 2014 година ќе биде поуспешна и подобра во секој поглед од претходната и со таква цел на своите чифличани им ги упатува убавите желби. Како и да се сврти работата, почетокот на новата година ги буди најубавите желби и ја подгрева надежта за посреќно и поубаво утре. Тоа е ѕвездата водилка која постојано ги охрабрува луѓето да одат напред и само напред.